Зошто западните земји децата чим наполнат 21 година ги бркаат од дома и ги тераат да се осамостојат, да си најдат работа и да живеат сами? Па ете, токму поради тоа, за да ги натераат да бидат свои луѓе. Треба да се осамостојат и као да почнат свој живот. Зошто па кај нас обратното и зошто е така? Типа, ете, поради системот, ја мислам. Највеќе дека е поради системот. Овдека е малце каша по пора. Па таква им е културата, мислам. До 21 година ги чуваме и после се сами, они ќе се снајдат. Ако имаме можност финансиски да се опстоиме, многу од нас би сакале да се отселиме. Поединците подобро се развиваат кога ќе ги добијат тие одговорности порано во животот. Зошто во западните земји тоа го прават? Па така треба да се прави, искрено. Да. Ја искрено да сум родител, ја тоа би го направила, пошто како иначе детето ќе научи? Пошто што ќе остане до 30 години или ќе седи по дома? И дека мора да ги избрка, затоа што уствари можда стварно ќе живеат со нив долги години. Младите ќе почнат да се осамостојуваат на 21, ќе почнат да живеат сами. Не верувам. Внимание, зборуваат граѓаните!